На вашите порти чукнавме ние заедно со групата Кода, а во рубрика... Има една стара убава поговорка што вели пари давам, оро вијам, а кога сурата во прашање имаме тука во нашето студио еден член на екипажот на Народниот оркестар, кому вистински фах му се ората, Зоки Џорле. Добро вечер. Ти еднаш кога гостуваше во нашата емисија кажа дека подготвуваш некои стари ора со нови аранжмани, работата се уште е во тек и ти упорно работиш нова, меѓутоа во меѓувреме направи едно оро со Народниот оркестар. Па да, еве после 10 години во овој оркестар, сепак после мајсторите, нели, со овој деско не се осудов да направам нешто што би го цирал со овој оркестар, еве се осудив. И тоа е првото оро и многу ми е мило ова оро. Се надам дека нема да биде и последно, кој го направи со Народниот оркестар и го наслови по мојата прва љубов, Наско, мојата синче Насе Оборо се вика. Значи, ова е специјално не само за Наско, туку и за сите гледачи на фолклорната вечер. Зоки Џорлев, Народниот оркестар и Насе Оборо.